Драги пријатели, одавно се не имаме дружено преку видеоанализа. Денес ќе имаме интересна тема. Дали проектот Голем Израел ќе го погребе Израел, а САД може да ја распадне и да донесе до граѓанска војна, со други зборови. Овај проект мене ми беше уште јасно одамна и ово што случува сега со нападот на Израел и на САД врз Иран. Уште 2022 кога дојде до конфликт на Русија врз Украина, некоја агресија, Русија специјална војна операција, по изјавата на претседателот на Украина, Владимир Зеленски, и кад Украина ќе правиме голем Израел, он е некој евреин. Тоа од причина што некогаш на територијата на Јужна Украина и дел на Унгарија, под село Хазарија, а дали 12-13 век, кнезот руски ги протерал и за тоа веројатно потоа се случи и Наполеон Бонапарт и Втора светска војна, значи и Хитлер и Наполеон Бонапарт преку Украина одеа. Но овој новиот проект исто и Нетањаху повторува дека ќе прават голем Израел, а тоа се разбира од Украина надолу. Тука спаѓаат и територија на Сирија, Иран, Египет и така натаму, да кажеме. Современите клучи кои кажуваш и така натаму. Што сакам да кажам? Дека ова е голема грешка и на Нетањаху и на Трамп, бидејќи Израел само може да биде погребан, зашто Иран е многу голем залог што го готват, а всушност го убива секој од нас. Иран поседува хиперсонични ракети што не ги поседува ни САД, а камоли Израел, и кој изгледа војно-технички надмоќен во други погледи, кој што се авиони и така натаму, радари, но гледате дека Иран ги гаѓаше сите војни бази по истокот на САД, благодарение на хиперсоничните надзвучните ракети. Исто имат и добри дронови, они на русите дадава, а русите го напредија малку, така што ово се случува не е помалку, не е запрат веднаш војната, ќе предизвика колапси, а дали Америка може или САД да употреби нуклеарки, тоа е знак прашање, бидејќи тука и Русија и Кина се позади Израел, Кина и дава податоци, а од минатата година не се сврши работа за 12 дена ништо. Тоа беше добро, гаѓа во испразнети со ураниум простории, а додека овие у Катар гаѓа со испразнете во празна база без војници. Но сега не е така, сега многу има загинати и тие таа страна, има многу нацини, и Тел Авив, и Хаифа, Иран исто така, Техеран, така да ово не е добро. Иначе Трамп е натрен на ситуација од еврејското лоби, бидејќи со овие бивши неговот како се каже, педофилот, наврајат против. Има тука многу фајлови за Трамп и беше принуден да почне повторно војна со Иран, по нагора на Нетањаху, а Нетањаху има неколку кривични пријави и само мислеше војна може, а со војна може само да го погреби Израел, бидејќи Иран имаше голема позиција, но веќе која војна сите се одедено целиот народ. Од таа гледна точка, ова е голема грешка и на Израел и на Америка. Последиците ја е уште пред 2 недели, уште пред да почне, мислам. Конфликтот кажав дека Нетањаху и Трамп можат да го погребат Израел ако го нападнат Иран. За жал тоа се случи по една недела, по моето кажување, точно пред една недела,
И затоа повторувам дека ово не е паметно што го направија. Така ово што го гледам како новинар аналитичар, бидејќи сум дипломиран аналитичар, не ми се допаѓа, ама тоа е тоа. Оној кој што си дрва, тоа ќе си срка. Мој совет е веднаш да најдат начин да се повлечат и да се прекинат војните дејства, но не знам дали Израел, дали тој ќе го прифати. Он го и блокираше морезот, Османскиот, каде што поминуваат танкери со нафта. Ви гледате дека ниједна арапска земја која Иран ја нападна базите, не одговори, напротив, ова ги обедини муслиманите и арапите, и Иран напаѓа само американски бази и нормално по Израел. Значи, мој совет е веднаш ако не се престани, САД ќе ги изгуби базите на Блискиот Исток, а Трамп што се заканува дека ќе одговори моќно, ако почнат со нуклеарки, лошо ќе биде и за САД и за сите, бидејќи тука е Пакистан, тука е Русија, тука е Кина, што нема да седат мене. Драги пријатели, што сака да ги следат моите анализи, може тоа да го направат на YouTube канал со притискање на копчето subscribe или претплати се, и ако се допаѓа линкот, видеото, да стават лајки на линкот. Ви посакувам убав ден со Создателот и Македонија напред.